Секоја трета фирма со пари од државата пропаѓа. Шансата да почнат и да разработат бизнис со грантови за самовработување им пропаднала на дури 30 на 100 од отворените фирми. Ова го покажуваат анализите на Штипската агенција за вработување, од каде посочуваат дека неискуството некогаш си го прави своето. Значи, понеискусните што немале претходно работа или допир со бизнис, најчесто тие доаѓаат до тешки, значи, доаѓаат до затварање на бизнис, но најлесно поминуваме со оние што вршат формализација на сопствениот неформален бизнис, што претходно веќе го работеле, но со измените на законите секој веќе мора да работи, да биде пријавен, да биде социјално згрижен. Минатата година преку мерката за самовработување во Штип сопствен бизнис отвориле 30-тина лица, но апликации имало тројно повеќе. Повеќето апликанти не биле постари од 35 години, што генерално е најчеста група која аплицираат за грант. Според возрасната структура најчесто се помладите лица, значи младите лица, они најчесто отварат бизниси од областа на услужните дејности, од областа на фризерски салони, педикири, маникири, така да постарите лица се занимаваат или отвараат бизниси од областа на занаетчиство, од областа на автомеханичари. Инаку, интересот за мерката самовработување во Штип е сѐ поголем. Само на трите огласи минатата година за пари од државата аплицирале над 100 штипјани. Бројка која покажува дека сѐ повеќе граѓани креваат раце од работници и сакаат да си бидат сами свои газди. Иако процентот на пропаднати фирми не е мал, сепак охрабрува фактот што останатите 70 на 100 работат добро. Конечно, бизнисот е ризик, независно дали е отворен со свои или со државни пари.